Охридските туристички работници се подготвени да ги пречекаат гостите кои во голем број одлучиле новата 2026 година да ја дочекаат во некои од угостителските објекти и хотели на брегот на Охридското езеро. Досега потврдените резервации укажуваат дека градот ќе биде одлично посетен за најлудата ноќ. Според последните информации, хотелските капацитети за претстојните новогодишни празници се исполнети и приватното сместување е целосно резервирано. Најчести гости ќе бидат соседите. За оваа нова година многу рано се продадоа хотелските капацитети, крај на октомври бевме целосно исполнети. Годинава во нашиот хотел ќе престојуваат гости од Република Србија, Република Бугарија и секако наши домашни гости. Последниве години најбројни гости за новата година во Охрид се бугарските туристи и српските туристи. Тоа е тренд, еве, неколку, три-четири години по ред. Охрид ги привлекува убавината, пристапните цени и целокупниот амбиент во градот. Значи, од самото украсување, музички програми, а секако и главен фактор се и програмите кои што ги организираме во хотелите. Со одлична музика, богати менија, со пијалоци, така да го сакаат Охрид. И охридските ресторани се веќе резервирани за дочекот, како и за останатите вечери, со тоа што цените варираат зависно категоријата и местоположбата. Генерално од 60 до 100 евра по лице за новогодишната ноќ, со понуда на богато мени и неограничен пијалок. Дел од рестораните и баровите ќе работат и на варијантата отворен влез, без организиран дочек со редовни цени на услугите. Забава ќе има и на градскиот плоштад со македонски пејачи и бендови, а градот е максимално подготвен и од технички аспект. Секако дека сме спремни од технички аспект, од јавни претпријатија, општина, полиција, секако здравствените служби, пожарна, сето тоа е, едноставно годините пракса си ја покажаа припремноста на институциите и така и оваа година тука сме и од технички аспект спремни. Она што е позитивно, што години наназад гостите кои дошле во градот за новогодишните празници заминуваат воглавно задоволни од понудата, цените и забавата, па повторно се враќаат назад.